Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев од 2019 година со согласност на семејството на драмскиот писател Васил Илјовски започна да ја доделува наградата со неговото име за особен придонес во културата и актерската игра од областа на комедиографијата на Меѓународниот фестивал Денови на комедија во Куманово. Годинава лауреат на Меѓународниот театарски фестивал Денови на комедија, како што веќе објавивме неодамна, е актерката Весна Петрушевска. Признанието ќе ѝ биде врачено на свеченото отворање на фестивалот на 24 септември во големата сала на Центарот за култура. Да, одлуката падна едногласно од Советот на фестивалот, ја предложи Весна Петрушевска, навистина актерка со импозантна кариера, актерка која долго време играла комедии, актерка која ја врзуваат и спомени со Кумановскиот театар и навистина и ние сме задоволни и пресреќни што едно такво име е лауреат оваа година на Денови на комедија Куманово. Наградата ќе ја доделиме на самото отварање на фестивалот, како и секоја година. Оваа година тоа ќе биде на 24 септември. И се јавивме веднаш на актерката, таа навистина беше презадоволна, расположена, навистина совлада емоции и рече дека ова е прва награда и навистина и значи што е токму од фестивалот од Денови на комедија Куманово, што го носи името Васил Илјовски, и навистина е пресреќна и презадоволна со самото тоа и ние и фестивалот. Оваа награда се доделува од 2019, восстановена на фестивалот Денови на комедија. Досега наградата ја има добиено господинот Ѓорѓи Андов, нашата актерка Љубица Гојковиќ, Шенка Колозова, Илија Струмениковски, Коле Ангеловски, Благој Чоревски, Стојна Костовска, Сашко Коцев и еве оваа година Весна Петрушевска.